родителството е едно од најубавите искуства во животот, но животот не застанува кога ќе ти се роди дете. Кога ќе ви се роди дете, не престанувате да бидете новинарка, писателка, активистка. Желбата за професионална надградба и понатаму продолжува. Силно верувам дека секоја жена може да функционира со повеќе идентитети и како мајка и како професионалец. Јас лично можев затоа што сум фриленсерка, работам со флексибилно работно време и можев да работам од дома, но и затоа што се договоривме со мојот партнер и тој да биде дома со бебето во првите 5 месеци. Неговото присуство и поддршка беа катализатор за љубовта и хармонијата во домот, но за жал многу жени целиот товар го носат само на свој грб, а татковците се тука за да си поиграат со децата после работа. Првите месеци се клучни во создавањето на блискост и доверба со детето, а поделбата на отсутството подразбира и максимално користење на професионалниот потенцијал на жената, рамноправност во семејството и рамноправност на жената на пазарот на трудот.